Добар ден, почитувани ученици! Јас сум наставник Лидија Шунда Шокларовска од Основно училиште Свети Климент Охридски Битола. Денес сакам заедно да ја обработиме наставната содржина, поставување и решавање на текстуални проблеми со сите 4 операции. Целта на овај час е учениците да знаат да поставуваат и решаваат текстуални проблеми со сите 4 операции, да избират соодветни ефикасни ментални стратегии, стратегии со запишување, за пресметување кои ги вклучуваат четирите операции, собирање, одземање, множење и делење. Го објаснува изборот ученикот на одреден метод за прикажување на пресметувањето и објаснува својата постапка при решавањето на ваквите проблеми. За да решиме математички проблем, текстуален проблем, треба да почитуваме неколку чекори. Првиот чекор е, треба во задачата да видиме што се бара и што е зададено, значи познато и непознато. Треба да ја најдеме врската помеѓу познатото и непознатото и под кои услови таа врска може да ја определиме. Треба да направиме план на работа, да почнеме со решавањето на задачата, а понекогаш пожелно е таа задача да се представи сликовито или да користиме некој визуелен цртеж, кој што најчесто тоа се користи при решавање на геометриските задачи со цртање на скица, каде што се нанесуваат познатите и непознатите величини, но и во другите задачи може визуелно да користиме цртежи. При запишувањето на задачите треба да користиме математички символи кои се решаваат при решавање на задачи. Започнувањето со решавањето на задачата треба да биде со целото ваше внимание, да се сконцентрираме на оно што го работиме и постојано треба да го контролираме секој чекор од задачата. Треба да се пишува уредно, бидејќи секое неуредно пишување носи грешка. На крај, учениците го запишуваат својот одговор, кој е соодветен според барањето во задачата, но често пати го поставуваме прашањето дали точно е решивме оваа задача. Со проверка може тоа да се определи. Прва задача, која што ви ја поставувам, и од кога ќе ја прочитаме задачата и од која ќе се објаснат некои делови од задачата, би сакала да го паузирате ова видео и да ја решите вие ова задача на свој начин. Понатаму ќе го проследите мојот одговор. Андреј и Теа живеат во Висококатница. Висококатницата е дадена со слика малку подолу. Теа живее 12 катови над Андреј. Еден ден Андреј тргнал пешки до станот на Теа. На половина од патот бил на 8-миот кат. На кој кат живее Теа? Задачата се чита полека, реченица по реченица. Ако не е доволно ова читање, прочитајте ја уште еднаш. Прочитајте ја уште еднаш. Значи, задачата треба добро да се анализира, па потоа да пристапиме кон одговор на истата. Теа живее 12 катови над Андреј. Значи, не знаеме ни каде живее Теа, ни каде живее Андреј. Но сепак, втората и третата реченица, може би, ќе ни го дадат одговорот на оваа задача. Ве молам, паузирајте го видеото и решете ја задачата на свој начин. Ако вашиот одговор и мојот одговор се совпаднат, значи точно сте решиле задачата. Решение на задача 1. Јас ја решив задачата на следниот начин. Половина пат е 6 катови. Значи 12 делено со 2 е 6. Бидејќи 8-миот кат е половина пат, заклучуваме дека Андреј живее на 2-миот кат, а го тоа го пресметав кога од бројот 8 го одзедав 6 и добив 2. Ако Андреј живее на 2-ти кат, а Теа живее на 12 катови над него, тогаш Теа живее на 14-тиот кат, или 12 плюс 2 е еднакво на 14. Или со броен израз прикажано, отвараме заграда. 8 минус, отвараме нова заграда. 12 делено со 2, ги затвараме двете загради, плюс 12 е еднакво на 14-тиот кат. Како го добив 14? Па прво го почитував редоследот на операциите. 12 го поделив со 2, добив 6, 8 минус 6 е 2, 2 и 12 е 14-ти кат. Одиме на втората задача. Мачката Маца, кога се одмара,
дневно пие 60 мл млеко. Ако га лови глувци, една третина повеќе. Колку млеко маца ќе испие за две недели, ако секој втор ден лови глувци? Да ја анализираме задачата. Значи, две недели лови глувци мачката маца. Но, секој втор ден паузира. Ако знаеме дека две недели прават колку? 14 денови, значи 7 денови одмара, а 7 денови лови глувци. Но внимавајте, тука дадена е број со мерна единица и дадена е дробка. Користете ги вашите предходни знаења. Ве молам, паузирајте го видеото за да го проследиме мојот одговор. Решение на задача 2. Од податокот дека мачката лови глувци секој втор ден во две недели, се заклучува дека лови 7 дена и се одмара 7 дена. 14 делено со 2, 7. Тоа претходно го кажавме. Кога лови дневно, пие 80 мл млеко. Како пресметавме? Па ако во деновите кога не лови глувци пие 60 мл, а во деновите кога лови пие 60 по една третина, значи 20 мл, 60 плюс 20, тоа е 80 мл пие млеко кога во деновите кога лови глувци. Што значи дека вкупно во 7 дена додека лови, ке испие 7 по 80 е 560 мл. Додека 7 дена се одмара, мачката пие 420 мл. Како го пресметавме? 7 по 60 е еднакво на 420. За две недели вкупно мачката маца ке испие. Значи ги собираме деновите кога лови глувци, 7 дена кога лови глувци и 7 дена кога се одмара. Заедно 560 плюс 420 е еднакво на 980 мл. Млеко. Одиме на бројниот израз, кој што е напишан и го гледате пред вас, каде што со бројен израз е пресметано дека на вистина мачката маца пие 980 мл. Млеко. Ве молам, кога го решавате бројниот израз, почитувајте го редоследот на операции. Знаете дека прво треба да се ослободиме од заградата, понатаму треба да собериме и одземиме, па потоа да множиме и делиме. Одиме на задача 3. Кенгурот Кико тренира за животинска олимпијада. Неговиот најдолг скок на тренингот бил долг 50 метри, 50 сантиметри и 50 милиметри. Неговиот победнички скок на олимпијадата бил 123 сантиметри подолг. Колкава била должината на победничкиот скок? Ве молам, читајте внимателно и определете ги овие броеви кои што се дадени во задачата. На кој начин? 50 дециметри, 50 сантиметри и 50 милиметри е повеќе имен број. Ве молам, претворете го во едно имен, користете ги сантиметрите, бидејќи во наредната реченица стојат сантиметри. Но внимавајте и во втората реченица, каде што 123 сантиметри е подолг победничкиот скок. Внимавајте кој знак ќе го напишите. Еве го моето решение на задача 3. Ако најдолгиот скок на тренингот го изразиме во сантиметри, добиваме 555 сантиметри. Бидејќи на олимпијадата скокнал 123 сантиметри подалеку, прескокнал 678. Како го пресметавме? Кога на 555 сантиметри го додадевме 123 сантиметри и добивме 678 сантиметри. Но пожелно е да видиме да овај едноимен број го претвориме во повеќеимен број, бидејќи тоа го знаеме. Односно 6 метри и 78 сантиметри или 555 плюс 123 сантиметри е еднакво на 678 сантиметри, запишан како едноимен број, или представен во повеќеимен број е 6 метри, 7 дециметри и 8 сантиметри. Ве молам, секоја задача добро да ја анализирате, за да може да стигнете до точниот одговор. Одиме на задача 4. Кучето е 9 пати потешко од мачката, глушецот е 20 пати полесен од мачката, а кртот е 6 пати потешок од глушецот. Колку пати кучето е потешко од кртот? Ве молам, додека го читате текстот на задачата,
Секогаш треба да имате пред вас тетрадка и молив, со кој што ќе ги запишувате сите податоци кои што се дадени во задачата. Затоа овдека најдобро е да се и изанализира задачата, ако треба и повеќе пати да се прочита, за да може да се најди врската на познатото и непознатото. Глушецот е 20 пати полесен од мачката, а кртот е 6 пати потежок од глушецот. Значи, ова реченица ни кажува многу, за да можеме да стигнеме до точниот одговор. Колку пати кучето е потешко од кртот? Ве молам, паузирајте го и ова видео, за да ја решите задачата на свој начин, а потоа проследете го мојот одговор. Решение на задача 4. Едно куче, 9 мачки. Една мачка, 20 глувци. Еден крт, 6 глувци. Ако добро го прочитавте, или ја прочитавте содржината на задачата. Понатаму, од овие податоци заклучуваме дека кучето одговара на 180 глувци. 9 мачки по 20 глувци. А бидејќи кртот е 6 пати потежок од глушецот, заклучуваме дека кучето е 30 пати потешко од кртот. Како го најдовме тоа? 9 по 20 делено со 6 е еднакво на 180 делено со 6 или еднакво на 30 пати. Одиме на наредната задача, задача 5. Пред 2 години слоновите Бен и Бин имали вкупно 15 години. Сега Бин има 13. За колку години Бен ќе има 9 години? Значи, ако полека ја читаме задачата, ќе видиме дека Бен и Бин имале вкупно 15 години. Можете дури и имената да ги ставате или со нивните почетни иницијали или со непознати. Имале вкупно 15 години. Сега Бен има 13 години. За колку години Бен ќе има 9 години? Добро да се анализира задачата, добро да се размисли, неколку пати да се прочита, за да може да се стави врската помеѓу познатото и непознатото во дадената задача. Со фотографија, со слика, вие представени за овие слончина, за да може еве на некој начин да ги определите годините на истите. Ве молам, паузирајте го во видео, решете задачата на свој начин и потоа проследете го мојот одговор. Може би вие ќе најдите поинаков пристап или стратегија при решавање на ова задача, но сепак, ако ни се совпаднат одговорите, точно сте ја решиле задачата. Еве го мојот одговор на дадената задача. Ако сега Бин има 13 години, пред 2 години имал 11 или 13 минус 2 е еднакво на 11 години. Тоа значи дека Бен тогаш имал 4 години, бидејќи 15 минус 11 е 4. Поминаа 2 години, сега Бен има 6 или, ако на 4 му додадеме 2, 2 години, тоа е еднакво на 6 години. Според тоа, за 3 години тој ќе има 9 години, како го најдовме тоа, кога на 6 му ги додадовме 3-те години, добивме 9, или ако од 9 оземиме 6, ќе го добиеме 3. Или Бен сега има 15, со броен израз представено, минус, отвараме заграда, 13 минус 2, затвораме заграда, плюс 2 е еднакво на 6 години, а за 3 години ќе има 9 години. Прво, го почитуваме редоследот на операција во овој броен израз и решаваме задачата. Значи, прво 13 минус 2, тоа се 11, 15 минус 11 е 4, плюс 2 е еднакво на 6 години. Сова би сакала овие задачи, прикажани со мој пристап на решавање на задачата, а сигурно вие можеби ќе имате поинаков пристап, но сепак одговорите да ни бидат точни. Овие задачи не случајно се викаат текстуални проблеми, бидејќи малку задаваат проблем при решавање на истите. За учениците кои што имаат повисоко ниво на знаење, добро ги решаваат овие задачи и полесно се справуваат со нив. Но овие задачи се лесни, илустративно добро прикажани и ве молам и сите ученици кои што имаат и пониско и повисоко ниво на знаење да истите се обидат да ги решат.
Ви благодарам на вниманието.